Отворен првиот Вики клуб во регионот. Истиот е формиран и почна да функционира во рамките на Средното општинско училиште Коле Нехтенин во Штип. Идејата е учениците своето знаење да го споделуваат на една од најголемите интернет отворени енциклопедии. Вики клубот ќе биде простор во кој што ние ќе се дружиме, ќе соработуваме, но исто така и ќе истражуваме и пишуваме за Википедија за најразлични области. Сметам дека ова време ќе биде ефективно искористено и секако ќе ни отвори нови погледи и нови можности. Клубот е отворен во соработка со ГЛАМ Македонија, што е огранок на проектот Википедија во Македонија. Почетната замисла на сите вклучени е учениците корисно да го трошат слободното време поминато на интернет. Дојдовме до идеја со директорот и другите наши институции во училиштето дека е паметно да ги насочиме нашите ученици своето слободно време што го поминуваат на интернет да биде ефикасно и паметно искористено. Така што во рамките на овој Вики клуб очекуваме тие да истражуваат, да соработуваат со други соученици, да пишуваат статии од повеќе области, така што ќе имаат прилика да се научат нешто повеќе, да напишат нешто повеќе и така своето време да го користат како што треба. На Википедија штипските средношколци ќе пишуваат статии од областа на своите струки, но и надвор од нив. Во нашето електромашинско училиште се стекнуваме со знаења од областа на техниката и науката, но исто така нашите професори не мотивираат да учествуваме во најразлични активности, се со цел да се зголеми нашето знаење. Томас Едисон рекол дека гениалноста претставува 1% на инспирација, додека пак 99% на упорна работа. Инаку, Википедија е посебен вид на мрежно место, што го прави пристапот кон неа брз и лесен. Интернет енциклопедијата е преведена на најмногу јазици на светот и нејзини автори се луѓе од сите континенти.